σέπιες το πρώτο μουσείς του Τζίνιας. Ω, Μακεδόνια, Βουόχρητ. Κάποια στιγμή Πέτρε Ντόμα. Κόμπου είμαι 9 γκοντίνι. Δέκα, μακεδόνσκι άζικ, νασίο, μαϊτσινι άζικ. Δεν είσαι να ούτσι μπουκουατά. Τ, Ο, Ι, Μπ. Знаешь ли ты добро дочитаешь? Да. Куда научилась? Только в школу за науков. Учите наставнички. Да. Только ли наставничка-то? Да. Господин Грозанин, можете ли кажете нещо повече за курсът за изучуване на македонски язик от Ево Кърча? Колко деца има заинтересованост, че го посетуват курсът? Първо ви благодарен за посетата. Около наставата на македонски язик, како идеја е фрлена пред многу години, но за различни причини не е остварена. Наоѓам тоа момент да го поздравам заместник министер за надворешни работи на Република Македонија господинот Зоран Петров, заедно со секторот за диаспора во Министерство за надворешни работи и раководителот на секторот господинот Сашко Тодоровски, кој во првите моменти кога ние лани на 21-2 организираме првата регионална конференција за округот на Корча, што значи што ја опфаќа градот Корча, Билиште и Поградец, поднесовме проект за организирање на настави на македонски јазик и тоа проектот опфаќаше не само Корча, но и Билиште и Подградец. Значи, да кажем дека во овој регион со се преспа некаде са броја 15 до 20 000 македонци, кои голем дел од ним се пред асимилација, или постои големи шанси за негово тотално асимилирање. Голем број од нив се староседелци на овие простори, дојдени, потеклото му е од разни етнички зони во Република Македонија, од Егејска Македонија, од Пиринска, од Вардарска, па и оттук од дел од Мала Преспа. Со тоа мислиме дека ако можеме нешто да победиме и да заземеме, да зачуваме нешто македонско, да почнеме од културата. Со тоа почнеме да се реорганизираме и са одобри проектот од сектор за диаспора и почнеме со канцеларија. Прво, ова канцеларија важи како координативна канцеларија на Окружниот комитет Корча, за Корча, Билиште и Поградец. После, бидејќи немаме друга просторија, тука имаме пуштено да се одвива и курсот на македонски јазик, кој многу успешно ни води. Како програма настојуваме на она книгата, печатена од сектор за диаспора, Моја татковина Македонија. Тука се учи за јазикот, да го пишат, да го читат македонски јазик децата, па дел од македонската култура, од традицијата, од Мала Преспа, од Врбник, историја, географија на Република Македонија. И така што ова работа, колку е соодговорност, толку е задоволство за нас. Нема поголемо задоволство кога ги гледаш децата да идат, да го учат мечиниот јазик, да пеат на македонски јазик. И секој ден се наоѓаме со нови предизвици, со нови побарувања. Така што мислиме дека оно што го учат на тува на овие столици, утре треба да го спроведат и да го видат, ако учат нешто за културата на Македонија, за градовите на Македонија, за реките на Македонија, нормално дека треба да организираме на прошетка низ Македонија, тоа го планираме. Со зголемувањето на денот, затоплувањето на времето, да организираме на прошетка низ Охрид, Битола, Прилеп. И то, еве, апелирам, имам направено состанок со луѓе од Обштината на Охрид, од Обштината на Прилеп, околу Пречеко, како да се организира. Па еве тука, добро да се вклучи Министерство за образование, кој ќе вој нашата екипа, група да на деца, да има една поразвиена програма, кај да се запознат со културата, со историските објекти на Република Македонија и така натаму.
Оно што е многу важно да кажам дека интересот секој ден е на пораст. Ние останато во овој регион откриен градот Билишта и Подградец, но да се знае дека има многу села тука во од градот Корча, од Подградец, од Билишта живе многу македонци кои имаат деца кои не знаат да зборуваат, не знаат ни да пишат, ни да зборуваат. Тоа си е и наша задача, треба да привлечиме. Посакувам овој проект да се прошире кон Билишта и кон Поградец, каде се е распоредено само оно што пречи са финансите. Али оно што е за побрзано да го сториме е дека имаме волја од една група, тоа е матуранти од градот Билишта, кои посакуваат да продолжат во факултети во Република Македонија, да земат основни сознанија од македонскиот јазик. И ово могу дозволуваме, значи ние во ова настава за 7-8 члена, колку се тие, можеме да му направиме терен таков, но да си знаеме дека тие се од многу тешки семејства, сиромашни семејства, и оно што го бараат од нас барем, да му се плати превозот. Тоа е 30 км Билиште. Мислиме дека ќе најме таков спонзор. Не е работа за многу голема сума, значи продолжување на овој проект само 500 евра и можеме да го заокружиме и овој дел. Тоа ќе се потрудиме. Или со ово не можеме да речеме дека му даваме крај на оно нај поголемата идеја што наставата на македонски јазик, ова е по доброволна волја, ова е оно што треба ние да го бараме да се институционализира овој процес, ова настава. И кој ќе речеме институционално да влезе ово, значи децата од прво одделение во две основни училишта, оно што го бараме во градот Корча, во едно основно училиште во Билишта и во Поградец, да почне паралелка на македонски јазик од прво одделение. Ова настава ги покрие оној бошлако што останува, значи оние деца што денес се на школа и не знаат македонски јазик, значи ние го опружуваме и му дозволуваме и на ними му даваме шанса да го изучат мајчиниот јазик, зашто нема кога друго. Понатака мислиме да се прошири ова традиција, значи оно што овие деца што ќе завршат програмата од курсот на македонски јазик, ово завршува некаде кај месец октомбар, што понатака мислиме да направиме тука во Корча и настава поигроорно, значи децата, овие деца кои научиле да пишат, да читат на македонски, утре да знаат и да играт и да пеат песните и на традицијата, значи од Мала Преспа, од Врбник и пошироко од македонската нација. Со то мислиме дека го исполнуваме оној бошлак за подобро да се зачуват македонскиот идентитет на овие простори. Од Корча за телевизија Слънце, Ѓорѓи Терпо. Жив нема ти излезе Македонио, ти го ставаш гром.